Средношколци и наставници од турскиот град Бајбурт се гости на Средното медицинско училиште Јане Сандански во Штип. Соработката меѓу двете училишта е во рамките на европскиот проект Еразмус. Директорот на Средното медицинско училиште Јане Сандански, Александар Георгиев, вели дека македонските наставни програми се понапредни во споредба со турските. Тие се на ниво кое ние го имавме порано, а тоа е дека првите две години учат општо, како порано ние го викавме тоа болничар, а потоа се усовршуваат. Во суштина, еден чекор нашата школа е понапред и сметам дека тука можат да научат доста добри искуства во однос на нашите планови и програми во воспитно-образовниот процес. Покрај размената на искуства, средношколците остваруваат и пријателства, но и го запознаваат градот Штип. Денеска тие имаа прием кај штипскиот градоначалник. Мислам дека, бидејќи со Република Турција имаме многу добра соработка како држави, Република Македонија и Турција, ние на микроплан како Штип, но самите училишта ќе дадат еден допринос да се запознаат уште подобро градовите од каде потекнуваат децата, да се запознаат културата наша, да го запознаат градот, а се она што го нудиме ние како град, и верувам дека тоа ќе даде резултати, да таа соработка се интензивира. Гостите од Турција велат дека се задоволни што се дел од овој проект и сметаат дека многу ќе научат за македонскиот образовен систем. Инаку, токму турските студенти кои студираат на Штипскиот универзитет Гоце Делчев најмногу се заинтересирани за студирање на Факултетот за медицински науки.